Почитувани, започнаа постапките за избор на кандидати за пратеници на СДСМ. СДСМ како партија насочена кон младите, целосно ја почитува одредбата за 30% застапеност на млади на пратеничките листи. На младите им е износадено од неизвесност и политичари без јасна визија. Младите во нашата земја се најголемите поддржувачи на нашата европска интеграција. Тие многу добро знаат во кој правец треба да се движиме и затоа ги повикуваме активно да се вклучат во процесите на одлучување и создавање мерки што обезбедуваат европска иднина. Почитувани млади, доколку ги делите социјалдемократските вредности, доколку имате визија и решенија за квалитетни младински политики, доколку сте препознаени како чесни и угледни личности, ве повикувам да се вклучите во постапката на самокандидирање. Покажавме дека постојано ја отвораме партијата за нови, млади и квалитетни кадри, идеи и проекти. Така е сега, така и ќе продолжиме. СДСМ знае да го цени и почитува квалитетот и потенцијалот на млади луѓе, нивната енергија и визија. СДСМ одсекогаш работел во интерес на младите. Така е сега, така и ќе биде и во иднина и по победата на 12 април. Продолжуваме на прав пат заедно со младите.